Ротари клубот Кочани Виница кон крајот на овој месец ќе ја организира втората урбана трка Ротари Ран 2023, што ќе се одржи по улиците во централното градско подрачје на Кочани. По јавниот повик за учество што беше објавен во средината на минатиот месец, веќе се пријавиле поголем број учесници. Со оглед што пријавувањето сѐ уште трае, се очекува да учествуваат над 200 натпреварувачи. Трката ќе се одржи в недела на 28 мај со почеток од 11 часот. Стартната позиција ќе биде вообичаено кај Центарот за култура Бели Мугри, а ќе се трча по улиците во централното градско подрачје, односно на кружни патеки со должина од 5 и 10 километри. Главна цел на трката е да се промовира здравиот начин на живеење, зачувувањето на животната средина и избегнувањето користење моторни возила колку што е можно, да им се даде поттик на младите дека може да се живее на здрав начин. Организаторот на трката, Ротари клубот Кочани Виница, информира дека во периодот од 10 до 13 часот, додека трае трката, ќе биде изменет сообраќајниот режим на улиците Кеј на Револуцијата, Борис Трајковски, Гоце Делчев и дел од улицата Маршал Тито. Тие ќе бидат затворени за сообраќај во споменатиот период. За најдобрите поединци во машка и во женска конкуренција се обезбедени награди и признанија. Собраните средства од трката ќе бидат донирани за хуманитарни цели. Првата Ротари Ран урбана трка во Кочани се одржа минатата година во март, а намерата на членовите на Ротари клубот Кочани Виница е таа да прерасне во меѓународна и да се организира секоја година во текот на пролетната сезона.